И здраво дечки, добре дојдовте во денешниот влог каде што идеме на само една кисела вода има такви настани. Не, ќе се заебаме. Ве фаќа, ова е GoPro, чичо, не се заебаваме. Нема со нас години малолетна и... Да, немаме дозвола од... Мама и тато дозвола. Треба да подпишат. Нема да подпишат, не ќе да подпишат. Така да, идеме... Неќе другиот не може. Која будала, е! Брат, не, добро. Не, нормално. Се гледаме после рекламите, чао. Вечер баракендије, кавата имаме се до свемирије. Бумве, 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 цементерије. И Каролина, ја гледаш? У тебе гори, старо младо, телефон твори. У тебе гори, старо младо, ово вечер баракендије. Дај газ, газ, бебе, дај газ, да се питаме за теми. Ај, многу е добро, искрено. Ово, што се деси, не сте свесни. Ајде, и нема! Ми нема закон овде, превко боке. Ова баш па не го знава. Тука проблемот се решава со јеби га. Yeah.
Kenja neko da slušam uvijeke Punila kota mi jele smijeke Uskoro je kući šalje snijeke Kako se luda meni je? Prosti mi Bože, imamo mi roze, ne verujem da me laže Kao se ne sam može, preko me da dojda za ovo da mi kaže Vamo! Ja sam sugar baby Čuda baby Co ti je usni baby? Ej sexy lady Kad me do te reka da si sigurna Vreme ko ne leta ni pominula Gdje ti treba zlato ti si? Roče gore, roče gore, ono! Dija, dija, mandi Dija, mandi Samo dija, mandi Dija, mandi Dija, dija, mandi To moji borova Au, mama Ubit će me karma Stopira gorila grande, dobro kotira prva na ranke Zaka dobija partija, te znam erotika, noć vajke parle Štikar, korikar, aktivira red alert Neka bide permanent, daj, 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 da se pije Kajda, daj, da ule, kure bre, urove, urove, ne vreme Se oprame, ne možeme da najdeme slikata, daj se Ajde, povelički, ja da ja skejpram Ova, Eve, vidi idu od galerija direkt. Dobro. I favorit staja. Da. Ne mora favorit, najdje i on me praćaš direkt. Ete tako. Ti znaš se preto? Momentalno ne znam. Sobrano je samo ova. Sobrano je ovije se. Okay. Aj Bojan. Se cuca tu što. Baraj. Se cuca, brat. Bek. Brati bek. Brati Ajde, bek. Istava da ne ideš. Ko je ova? So dimojte, čekaj. Dim gore, dim kaj tebe, dim kaj mene. Sek da dim. De bar razlikaš. Ne li? iPhone Pro Max Bojana, 15. Ajde, Kaka! Ne, ti nemaš pojma, daj sama kemara. Čuti be, ne, ti ne znaš, ti ne gledaš. Lele, kje rečev, neko me gurka od pozadi. Da ne se pušta pak nekoj. Da, mora se gati. Eve, eve! Čekaj da vidim da li je ta... Da, je 100%. Ajde se ja napravi. Čekaj, ne, čuti. Viber? Čekaj. Abe, dojde Deni od moja telefon da se praća. Eee, gospode. Gospode, pomizu. Hvala ti, gospode. Na Viber. Karolina, hvala što me podsjeti. Dobro, izvini. Ajde, ne komentiram. Ja ne znam kako da go izvrtam, ma ne... Ajde, sad ti osvrtam, ne sekiraj. Hvala što bevte sa nas, dodeka je baram kao da se prati slikava. I kao je ova Karolina. Ko sam meni, nego zvali se? I, dečki, nije, ne sme nije, ako ne ideme da jademe poslije nekoj koncert ili bilo što. Така да, нашата другарка Каролина имаше прекрасна идеја да идеме до Силво, ама излега идеме на некој хамбургер, тежок. Тежок? Мамо, ако го гледаш видео, не ме карај, молим те. Чекай, не гледам кај ова, затоа што ова блицов ми свети во очи. Не, не, фала, ужива е со айфонот. Идеме да јадеме, пак и ви снимаме од тамо. Дечки, поздрав, кажете еден. Поздрав. Поздрав. Пијана, поздрав. Поздрав. Možda ću
preživeti. И како си помина денес? Одлично. Колку е тоа одлично? Многу. Како се свија камерчо за нов контент? Топ. Ао. Значи, брутално, што е? Добро. Што е? Чека, што е? Чека, не сте свесни. Значи, сега ќе имам многу почесто видеа него што имало, затоа што на камера може и 4 сати да се снима и од 4 сати ако сакате видео, не е проблем. Сега више ништо не е проблем, ограничувањата не се невозможни. Да. И многу добро снима вака, например, видиш? Да. И многу стабилно. Чекај, морам ја прв да влезам. Опа, тесно маце. Заедно влегавме. Да, а... И имаме за јадење. Имаме храна, ќе ви снимаме после што јадеме. Го одјавивме видео, ама ќе оставиме одјавеното после. Дечки, дојдовме до крај на ова видео, земавме храна, не знам кај е, унатре негде. Морам јас да го одјавам сам видео, зашто не се устање госпогите две. Сега ќе јадеме, така да поздравете ги од позади камера. Поздрав! Поздрав! Е, така. Ако сакате Каролина да гледате у повише видеа, стиснете лайк доле и обавезно сабскрајб. И фала ви многу за толку гледаност и за толку сабскрајбери. Сакам сите, а ние се гледаме у наредно видео. Лайк, шер, сабскрајб и чао!